Кривичниот суд попладне во пресече ќе има обвинителен акт за крвавиот четврток. Во судница ќе седнат 30 на обвинети за терористичко здружување. Игор Стефановски пред кривичниот суд го имаме и во живо во вестите. Игор, за ова дело првпат на обвинителна клупа ќе седнат и пратеници. Да, Борче, пет пратеници првпат ќе им се суди на нив на обвинителна клупа за кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, конкретно за 27 април инцидентите од претходната година. Вкупно на обвинителна клупа ќе седнат 31 лица, а меѓу пратениците се четворица од редовите на ВМРО-ДПМН, Крсто Муковски, Сашо Василевски, Любен Арнаудов, Јохан Тарчуловски и пратеникот на социалистичката партија Љупчо Димовски. Меѓу обвинетите на обвинителна клупа ќе седне и поранешниот директор на Бирото за јавна безбедност и поранешниот министер за внатрешни работи Митко Чавков. На двајца од вкупните 31 лица кои што ќе им се суди, им се става истото кривично дело, но како помагаше станува збор за двајца вработени во управата за безбедност и контраразузнавање. Имено едното лице кое што е придружено на обвинението станува збор за еден од напаѓачите Никола Митревски Кољо, кој што пред речиси два месеци сам се пријави во истражниот затвор во Шутка. Се пријавија уште двајца, Александар Василевски Нинджа и Митре Попитровски, но за овие двајца обвинителството истражува дали да се притпојат кон обвинението кое што е прифатено од страна на кривичниот суд. За крвавиот четврток ќе им се суди и на организаторите на протестите од иницијативата за заедничка Македонија, Борис Дамовски, Богдан Илиевски, актерот Владо Јовановски, меѓу другите и Богдан Илиевски, како што кажав. Имено, рече се, 3 месеци му требаше на кривичниот совет во Скопска единица да го оцени обвинителниот акт на основното јавно обвинителство, откако на 27 март годинава го поднесе обвинението за вкупно 30 лица, тогаш во бегство беа четворица. Судот вчера ја одржа седницата и информира од судот дека ќе го соопштат, дека има всушност одлука, но таа ќе ја соопштат откако странките ќе бидат известени. Во овие моменти низ судот се кружа и неколку адвокатски тимови кои што се и на обвинетите опфатени за крвавиот четврток, односно собраниските инциденти од 27 април, но не рекоа дека сепак за нив до нив не стасало известување дека е прифатено во целост обвинителниот акт за случувањето од 27 април. Имено, судењето се уште не се знае кога ќе почне, но тоа ќе биде откако АКМИ системите, односно компјутерското распоредување на електронското распоредување на судските предмети во судот, ќе му биде доделен на судија и подоцна ќе биде закажан термин за судење. Тоа кога ќе се случува, дали ќе биде овој месец или наредниот период, останува да чекаме уште едно сообщение од судот. Борче?